Dobra, večer, poštovani gledači, vreme je za Zaspi ako možeš, so Dragan Milosavljević i Goran Momirovski, koji ova večer kada se priključi preko aplikacijata Zoom, a večerva vreme je za našata poznata rekapitulacija so dvajca poznati likovi, so ambasadorot Ivica Bocenski, dobra večer, Ivica. Dobro, najdobro. Da. I so profesor Židas Daskalovski. Dobar večer. Dobar večer. Da. S ogled na to, deka pred dva meseci otvorihme so Židas i so Ivica v sredine na mesecot, smetame deka treba da prodlžime povtorno v sredine na mesecot, zato nema da se nareka ovoj pat rekapitulacija na mesecot, tuko samo rekapitulacija, a ke go zafaka celijot period, koji što изминал меѓу две гостувања на Боцески и Даскаловски. За почеток, бидејќи бев замолен од пријатели, односно од семејството, еве да повекам и јас, потребна една финансиска помош за младиот 19 годишен Виктор Боневски, на кого му е диагностицирана малигна неоплазма на абдоменот, која брзо се шири. За итно лекување во Турција потребни се огромни, би рекол, за секоја просечно семејство во Македонија 60.000 евра. Семејството бара помош, се разбира. Бројевите за донација на Телеком се 143122, а на А1 143507. Значи, повторувам уште еднаш, на Телеком бројот за донација е 143122, додека на А1 е 143507. Помогнете колку што можете, затоа што ова младо момче заслужува да го продолжи својот живот здрав, како и сите останати млади луѓе, впрочем, како и сите луѓе кои што сакаат едноставно да продолжат со битисување во овој, колку и да е тежок, сепак убав свет. А ние продолжуваме, односно започнуваме со нашата рекапитулација. За почеток ќе бидеме малку персонализирано, ќе го земеме ова, именно ќе го ставиме во контекст колегата Горан Момировски. Горан, нема да ни замериш, денеска се појавиа некакви чудни информации, ти не си овде, па не успеавме баш убаво ни сето тоа да го поразговараме. Најпрво видов од тебе една порака дека ти подготвуваат може би обвинение за говор на омраза, за кој што треба да има подготовка од одредени новинари, што мене вака ми дојде помалку збунувачки, а потоа на вистина видов, во два наврата видов, кај двајца колеги, ако дали се тоа колеги, тоа е веќе друго прашање, меѓутоа се водат како новинари, токму така некакви наводи дека Горан Момировски се заканува, ќе сечел глави, не ме фаќај за збор, сега може би грешам, ќе сечел глави, ќе кинал глави и така натаму, и дека Горан Момировски се подготвува кога ќе се промени власта, предпоставувам како некаков многу, многу, многу мокен играч на едната власт да уништува животи или не знам што, навистина една небулоза, нешто дегутантно, до одвратно дури, меѓутоа еве, да ти дадам можност да кажеш нешто на темата вака од прва рака. Па добро, сега не е фер за гости да зборуваме за мене за тебе, но хај да објаснам кога веќе ме прашуваш. Се работи за една моја изјава на емисија на Радио Лидер во петокот, каде што велам дека доколку власта се обиде едната година да ги одложи изборите, да прогласи вонредна состојба, тоа беше прашањето од колегата Лјупчо Златев, доколку се обиде, значи, да ја избегне, да ја урниса македонската демократија и парламентарниот систем, тогаш јас не исклучувам дека на улица ќе има убиени луѓе, дека голем дел од граѓаните, велам се плашам, дека голем дел од граѓаните ќе реагираат и дека тој гнев ќе биде насочен пред се кон лидерите, функционерите на Социјалдемократскиот сојуз, и тоа повторно го кажувам и овде, еве, доколку пошто власта има проблеми да најде обвинител сега да ме гони, да го кажам дека јас стојам на мојот збор, дека доколку власта се обиде да урниса македонска демократија, се обиде да избегне од избори и се обиде насилно да владе без да оди на избори, тогаш јас на вистина се плашам дека во Македонија ќе се случи тешко насилство, заради тоа што власта веќе мина црвената линија, граѓаните веќе не можат да го издржат овој својвиден демократски терор, да го наречам, и дека на вистина некои луѓе треба да се плашат за својата безбедност. Тоа не е закана, може и така да се толкува кој како сака, нели, кој како милува во демократија, меѓутоа ова е реалност која што јас ја гледам и по улиците, социјалните мрежи,
луѓето веќе не сакаат да прифатат некој да ги тормози со години, а при тоа барем да имаат победено на изборите. Колку власта избега од избори, сака со вонредна состојба или со други незаконски, неуставни мерки да остане на власт, тогаш навистина треба да се плаши за својата безбедност. Ако го зборам за семејствата, за децата на овие функционери од СДСМ, зборувам за срамот што ќе им го нанесат овие функционери на своите најблиски, заради тоа што тој срам не се брише, тој срам останува со децении, за жал. Тоа беше отприлика вака, ко почна Саше Политико, неговиот портал, го продолжи Џабер Дерала, има една група таму, се вика криминалите на ВМРО ДПМНЕ, знаеме точно која раководи таа група. Едноставно се создаде контекст и влијание, притисок во јавното обвинителство да ме гони, што за мене не е ништо ново, и да бидам искрен, едва и чекам да ме повика некој, да одиме таму да се објасниме, да видиме како тоа се функционира во СДСМ. Многу ќе биде интересно, ја се надевам дека ќе најдат некој обвинител, бараат веќе 3-4 дена, тешко и моди, за да излеземе пред институциите и да видиме кој прави говор на омраза, а кој ја злоупотребува власта и моќта која што ја реално ја има. Овде зборуваме за неколку новинари кои што мислат дека се над правосудството, над обвинителството, над новинарството. Нема да им го дозволиме тоа секако. Така. Добро. Државниот непријател број 1 или број 2, Гора Момировски, редовно се наоѓа на ТП-т, ќе си полежи кај да е пред да се провели власта, се шегува, се разбира, почитувани, немој да го земе тоа за сериозно. Имаме таков начин на шегување со Гора Момировски. Меѓутоа, кога ќе го земе општиот контекст, ова воопшто не е занимарливо. Мислам на идејата за барање ѓаволи тамо каде што ги нема. Да не забораваме, пратеникот Брана Петрушевски беше осуден за навреда, односно за повреда на душевната состојба, прилика така нешто на неговиот колега во собранието, кој што претходно не беше колега во собранието, туку беше шеф на службен весник, му ги повредил чувствата, душевна болка му предизвикал со изјави која што ја дал на собранијска говорница. Мислам, и двајцата се, едниот професор, другиот амбасадор со огромно искуство, иако сте релативно млади по години, сте слушнали некогаш дека човек на собранијска говорница тоа што го кажал е доволно за судија да го осуди на 2000 евра чинам казна? Ајде, јас ке почнам, значи ова е преседан прв пат во историјата на македонска демократија, прв пат од воведувањето на плурализм во Македонија ни се случува пратеник за јавно искажен збор да биде казнет со пресуда од судот. Јас само сакам овдека, затоа што пресудата е јавен документ. Мислам дека е вредно за јавноста да се запознае со протагонистите на оваа пресуда, именно пресудата ја донесува судијата од Основниот суд Куманово. Куманово, да. Магистер Неджат Мемети, како судија поединец. Адвокатот на Мартин Костовски е поранешниот председател на Обштинската организација на СДСМ Куманово Виктор Божиновски. И Мартин Костовски е третиот, додека пак еден наот медицински е напишан од вешто лице кое што се вика доктор Жанета Крстевска. Да, тоа е посебна приказна. Значи, наодот на вештото лице е посебна приказна. Еве, ако дозволувате, во наодот се констатира дека имало интензитет на акутно психичко расстройство кое било пропратено со многу интензивен одговор од страна на вегетативниот нервен систем, како нагло покачување на крвниот притисок, тахикардија, стегање и гушење во градите, препатување, дифузна главоболка. И потоа се зборува дека и денес на клинички план е присутна екстремна анксиозност која предизвикува главоболки, срцебиење, стегање во стомакот, нестабилност во нозете како и реакција на борбен замор, чести симптоми и така натаму, кошмарни сни што се спомнуваат. И исто така мораме да кажеме дека заради последици од нанесените закани, навреди и клевети се лекувал и постои психичко расстройство дефинирано како пролонгирано анксиозно депресивно расстройство за кое е препишена терапија. Само дозволи. Значи, предпоставника пратеникот Мартин Костовски, да, во наредните 6 недели заедно со неговите 119 колеги треба да гласа за буџетот на Република Македонија за 2024 година. А би сакал да гласа и за уставни измени? Треба да гласа и за уставни измени. Сега јас на вистина
една ваква сериозна ситуација, посакувам на вистина се најдобро. Меѓутоа, сметам дека политичките партии треба да се филтри и да возможат ликови кои што се приеден прилично бенигна размена во собранието да се дојде на ваква дијагноза, значи дека потврдила се да само како партија, односно од локално ниво луѓето идат до централно ниво и така натаму благодарение на тоа што имаат способност да истрпат стрес кој што е врзан со професијата политичар. Доколку е ваква ситуацијата, предпоставам дека СДСМ треба да го пополни местото во собрание со наредниот од листата и системот на контрола за тоа кој е избран пратеник малце да биде по-сериозен, затоа што очигледно потврдила партијата во изборот на политичари. Политичарите треба да имаат дебела кожа, да се разбереме, во собрание се носи одлука за вонредна состојба, видовме со короната, во собрание се носи одлука за не де Боже, воена состојба и така натаму. Значи, тука ни се потребни луѓе кои што се наоѓаат во една врвна психофизичка кондиција и кои што можат рационално, без терапија, за анксиозност, за психичко расстройство. Психичко расстройство дури. Ајде да сме реални. Да, и луѓе на кои што, луѓе кои што предпоставам дека имаат... Да. И... Професор, ако сме реални, две можности се. Едната е дека овој наот е тешка лакардија. Еве, јас го кажам тоа од ракав, ако може така да се каже. А втората, ако е сето ова точно, ако човекот имал толку навистина тешки психосоматски проблеми, расстройство дури, стома болки во стома, гушење, потење, не знам што, тоа само по себе повлекува еден куп прашање. Кој поѓе волите влада е со оваа земја? Па, во принцип, не би требало да се занимава со јавна работа, ако толку е нежен и не може да претрпи критика. Во принцип, мислам дека во овој случај, како и во они случај што, бидејќи рекапитулација сега, така во случајот со новинарите од ИРЛ, гледаме дека власта многу нервозно реагира на секакви можни критики, на секакви можни упатени забелечки од страна на јавноста, од страна на новинарите, од страна на пратениците. И ова е на многу лоша состојба за Македонија, наликува на автократски режими, каде што тие се обидуваат на секој начин да го поништат гласниот говор на сите што зборуваат критично за нив. Порано имавте тука и гостите во емисијата кои што беа прогонувани заради истакнување на знамења. Да. Знаете, адвокатот Мекиновски. Така што редица на дела, односно злодела од оваа власт во смисло на ограничување на јавниот говор и јавната мисла. Покажува една страшна нервоза и покажува еден колапс на нивните вредности кои што мислам дека лошо ќе им се врати на денот на демократијата, тоа што изборите. Така. Но, Горан, тука си. Како обвинет сега те гледаме, Горан. Прости, вака, те гледаме како обвинет, како можен појавник пред македонските судови. Мегутоа, се тоа што го направавме, и случајот со новинарите, и случајот со пратеникот Бране Петрушевски, па и ова непотребно изнасилено обидување од тебе да направат некаков повикувач на насилство, не, нема да кажам насилник, но повикувач на насилство, сето тоа покажува што еден навистина очајнички обид да се притиснат тие што зборуваат гласно или има и некоја подлабака позадина што не може да ја видим. Па две работи се, ако ми дозволите. Едната е да се направи притисок врз сите луѓе кои што отворено јавно зборуваат, јас на повеќе платформи, на оваа емисија и на YouTube, почнав од пред неколку дена и на портали и така натаму и така натаму, одам на емисии, одам секаде, разговарам отворено со сите, дебатираме и се разбира тоа на власта не и се допаѓа, особено на тие кои што работат за неа во сферата на пропагандата, не разбираат како функционира ова држава, како функционира 21-виот век. Тие мислат дека можат да ве запрат со некакви, не знам, ајде да не кажам какви сега, операции, тајни кои што се смешни во најмала рака. Вториот момент што за мене е многу пострашен е свесна поларизација во обштеството. На една од тие Facebook страници што ги контролираат, точно знаеме кои луѓе, еве два пати го кажувам, значи точно знаеме која контролира страницата, криминалите на ВМРО-ДПМН, авторите на таа шема, да речам, дозволуваат страшни напади врз мене,
со закани по живот, со навреди тешки, со споменување на разни видови на последици за мене, така натаму и така натаму, пошто доколку ова власт беше доблесна, министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, обвинителството веднаш ке реагираше со цел да го заштити новинарот, за мене нема дилема дали се новинар, нели, и да се запре тој прогон кој што се врши на социјални мрежи од страница близка на Социјалдемократскиот сојуз. Но тоа не се случува. Поентата е да се наведат луѓето, зборувам и за симпатизери на СДСМ и така натаму и други луѓе близки на власта, да се закрват со другите луѓе. Тоа е целта и за мене тоа е страшна ситуација. Некој некаде седи, цел ден размислува како да го скара народот. При тоа нема никакви аргументи, никакви факти за тие тези што ги пласира. И тоа е за мене опасна ситуација и јас тоа едноставно не го прифаќам и додека можам ќе се борам против тоа. Да. Да го затвориме ова прашање сепак. Горан, прости, ако треба, ке си... Ако треба, ке затвориме, тоа е што е, ке си... Ако треба, ке летат глави. Ако треба, ке летат глави. Се шегуваме затоа што овдека има и сериозни ликови кои што наистина малку им треба да се возбудат. Зборуваме за овие небулозни местачи на непостоечи, ево отворно можам да кажам, закани, бидејќи Горан Беновски наистина не се заканува. Јас не сум адвокат, меѓутоа го познавам човекот и знам во немала рака како размислува. Но, бидејќи правиме рекапитулација, едно од најважните работи, не сомнено е, нема да им бидеме досадни на гледачите, затоа што секогаш нудите нови форми и двајцата е, се разбира извештајот на Европската комисија, една страшна ситуација, не направија лом, не е просто кажано, 10 нули, состојба која што власта се обиде немошто да ја оправда со некакво... може би не сме одели напред, ама не сме одели ни назад, значи нема назадување, а тоа е доказ дека одиме напред, некакви вербални конструкции кои што наистина се тешко подценување за народот, за граѓаните на Македонија. Е, амбасадор, да почни прв. Па, значи, мислам дека не треба да премногу внимание да обрнуваме на извештајот, анализиран од многу аспекти. Она што мене ми се допаѓа и што можам да го констатирам е дека денеска излезе една убава студија од парламентарниот институт, таму работат врвни професионалци, дел од нив се наши колеги, мои на ЖИДАС, политолози, кои што во струката се сериозни имиња. И, еве, ако можам да забележам, тие ја користат познатата методологија која што се користи не само за нашиот извештај, туку и за другите извештаи од многу страни, и констатираат дека констатираат дека од кога постои оваа методологија за оценување на земјата, најниска оценка убедливо во историјата добил Бојан Маричич 1,52. Значи едва и не е ни доволен. Да. Имаше не таму доволен, да, методологијата, сега да. Не можеме да прикажеме, бидејќи Горан е на... Е, сега добро. Навако, и 2,5 ја има, да. И 3 ја има, и 20... Не е зафалење, 3 нема, меѓутоа има, еве, највисоката оценка е сосема случајно во моментот кога со се пјас раководен, 2,52, меѓутоа... Е, така, тоа е случајно. Да. Ова е професор, случајно, 2,52, но факт, не, ова е 1,52. Тоа е затоа што се повлеков пред оценувачкиот период, кај петка ке беше, некој, меѓутоа. Да ги оставиме овие его трипови. Да. Добро, ова скромност, наистина да, не се допаѓа. Скромност, да, оставим. Ако во 15 години се случува едно вакво рушување, мислам дека беспредметен е било кој коментар. И не само тоа, туку се случи една работа која што е без преседан. Ева, ако правиме рекапитулар на последниве 33 години, ако можеме така да направиме. Повели, само... Значи... По распадот на реал социализмот, социјалдемократскиот сојуз, тогаш сојуз на комунисти на Македонија, бараше своја причина за постоење. И на почетокот реформистите беа собрани околу Петар Гочев, токму затоа направија знаме, сино знаме со златна ѕвезда, значи во Европа, во европската интеграција тие го бараа својот идентитет. Значи тоа што грижливо го граделе во 33 години, ним им се случи буквално во една седмица да се да го изгубат, да се уништи. Да.
под патронат на Димитар Ковачевски, под патронат на Бојан Маричич, под патронат на Миле Зечевиќ, значи европската агенда веќе не е врзана со Социјалдемократскиот сојуз. И мислам дека е јасно и дека народот знае дека подпис на документ со кој што се откажуваш од национално име не е европска интеграција. Подпис на документ со кој што се согласуваш на уставни измени под туѓи диктат не е европска интеграција. Подпис на документ со кој што се откажуваш од национално знаме, уведуваш привремена референција, не е европска интеграција. Европската интеграција е ова. Еве. Колку реално ги спроведуваш реформите и да. Оно што се очекува од земјата кандидат. Точно. Точно. И оценката е таква каква што е, сосема очекувана. Убедливо најлоша било кога. Ова не е празна фраза. Ова не е фраза само. И не само тоа, тука е, има едни, значи пред да почне првиот извештај дојде во 2006 година, претходно во 2005 година дојде на мислењето за Македонија. Меѓутоа, претходно, не е урбана легенда, иако така сакам да го зборам, меѓутоа, од 98 година, тука постојат извештаји за Чешка, Словачка, Полска, постојат нацрти за Македонија. Значи, тие биле затворени документи. Тие документи, да ги видите од тие години, неспоредливи се со ова што гледаме сега. Во смисло подобри? Апсолутно, по сите стандарди. Еве. Значи. И зборуваме во времето кога Полска една или Чешка се подготвуваа за влез. Само да се разбереме. Значи, ја не сакам да бидам како овие од СДСМ, како Маричич, да става кој што става партијата пред државата. Или кој што мисли дека партијата тоа сум јас, па знае буквално да се испогани по државата. Македонија, без разлика на овој извештај, не само што заслужува датум за преговори и преговори, Македонија одамна членство заслужува. Да не зборуваме за сите непристојни точки со кои што се соочи Македонија при својата европска интеграција. Македонија одамна членство заслужила. Ова е неспорно. Меѓутоа, неспорно е дека година за година, ова е најлоша година за македонската европска интеграција, под патронат на Димитар Ковачевски, Стево Пендаровски и Бојан Маришич. Има, професор, има многу неверни томи, се помалку ги има, меѓутоа, сепак ги има, кој што ќе речат, како е возможно? Ова е убедливо најпроевропската влада на сите времења. Влада, се разбира, ќе го ставиме во наводници, за некој се збунува, меѓутоа влада... Е, вака да ви кажам, значи, овие на власт, ДУИ, односно СДСМ и ДУИ, или все едно ДУИ СДСМ, се само ЕУ блефери. И покри тоа што оваа влада беше доведена во земјава, да го смени името, да влеземе во НАТО, имаше подршка и се уште има подршка, и покри тоа што овие извештаи не секогаш се најакадемски, не секогаш се најобјективни, не секогаш се најрационални, во нив секогаш има и голема доза на политика, па фрази кои што можат да бидат добри, подобри, најдобри, лоши, полоши, се менуваат во интерес на одредени внатрешни групирања на моќни земји во Европска унија, влијание на комесарот, влијание на внатрешните политички фактори и кои што предпоставуваме дека во денешно време се попозитивни кон власта, отколку што например во времето на владата на каде што беше вице-премиер Ивица Буцевски, значи и покрај цел ветер во грб, еве така народно се кажеме, извештајот е катастрофален. А е катастрофален тоа што се овие некадарници. Овие можеме да ги наречеме ЕУ джихадисти. Интересен термин. Само и само зборуваат дека се за ЕУ, а всушност ништо тоа не прават. Има корупција, не владеја правото, економијата стагнира, инфлацијата расте, джебот на граѓаните е се послаб. Овие не знаат ни да ги користат алатките на политиката и дипломатијата во рамките на Западниот Балкан. Самитот што беше во Тирана, во Албанија, ЕУ и Западен Балкан. Две големи вести беа за земјите Западен Балкан. За Македонија нула. Меѓутоа, за две земји имаше голема вест. Прво беше, таа најмногу се цитираше во медиумите, Албанија Еди Рама, каков и да е, што и да се каже за него, успева да го донесе престижниот Евроколедж во Тирана. Значи има во Белгија, има во Полска. Тоа е престижна институција од каде што кадри се црпат за европските институции и кој што е огромен успех за земјата во една репутацијска смисла, па и во административна смисла. Тоа број еден. Број два, Црна Гора, на крајот на самитот, слушаме дека ќе се отвори некаков безбедносен кибер
кибернетски антитерористички центар во Црна Гора. Повторно е у пари, повторно е у поддршка. Нашиве нула. Нашиве се фалат со глупости, а не реализираат ништо. И се затоа ви кажам блефери и ЕУ джихадисти. Добро, но да не заборавиме, дојде Урсула фон дер Лајен во нова балканска турнеја, таква каква што беше. Повторно и мене ми делуваше така малку недоволно организирана, може би грешам, може би имате поинакво мислење. И повторно вети некакви пари, 6 милиарди долари беа пуштени во оптек, под предпоставка, нели? Ке ви дадеме, ке направиме. Има се една убава фраза, ти дали пола србинци. Обечање лудом верување. Лудом верување. 6 милиарди за цел Западен Балкан, од кои што 2 милиарди се за крантови, 4 милиарди се заем. И не, за нив треба се сработи. Да. Значи, да знаете дека и за грантови треба се сработи, и за заеми треба се сработи. Професоре, вие бидејќи совршено го знаете тој систем, ако не сум полусрбин, цел сум. Добро, извини. Да. Но, сакам да кажам, тоа е најмалку важно. Некој ќе рече, подобро ви даваат пари, грантови, кога зборуваме за грантови, ги даваат тоа буквално значи нави пари, потрошате ги. Меѓутоа, постои, а европската бирократија е прилично компликувана, бара цел еден процес како сите тие пари можат да се земат, сето тоа мора да се подготви, да се одработи и ние како држава покажуваме дека ние не сме подготвени, дури и подарени пари да ги земеме. Што е невероватна информација. Ама нормално е тоа се, дали постои некој државен завод за ревизија во Македонија? Па формално постои. Па постои, е па сега постои таков, такви институции постојат и на европско ниво. Постои и ОЛАФ, нели тоа што добре? Е телото за антикорупција. Не може така, нели, некој да му текне како крал се разбира, нема во да средновековија да ги дава парите. Меѓутоа, толку ли е тешко да седнете, да напишете програмата што е потребна, да кажете за ова толку пари ќе потрошиме, за ова толку, тука гарантираме вака, тука гарантираме така. Види, ништо од ова што го збориме не е тешко. Значи ова што го зборуваме, ова што го пишува во извештајот, не е нуклеарна физика. Па, ние не правиме нуклеарна централа, па сега да ни треба 2000 специјалисти што ги немаме. Имено. Ова е бирократска работа. Бирократска работа. Значи не е тешко. Па зошто не може да го сработи? Затоа што не, затоа што треба некој да седне да заврти ракови да го сработи. Или уште полесно треба да насочи државната администрација да седне тоа да го сработи. Ништо повеќе и ништо помалку. Меѓутоа, ја за друго сакав да зборам, мислам дека претседателката на Европската комисија дојде тука од една друга причина. Во оваа регионална турнеја дојде само од причина што се случи една работа која што би сакал да го слушаме жите што мисли на таа тема. Она што мене ме загрижи е што во иста група се ставени земјите од Западниот Балкан и Украина и три постсоветски земји кои што до сега беа дел од Источното партнерство. Источното партнерство беше со повеќе земји, не беа само ова. Беше тука и Беларусија, Азербејџан беше и Ерменија. Значи тоа беше еден посебен инструмент. Овие земји има некаква си многу бледа, далечна, несигурна европска перспектива. Сега се земји кандидати, не само земји кандидати, ве гледате како ги промовираат. Во Политико, европското издание на Политико магазинот, кој што е, ајде да кажеме, меѓу другото неформално место каде што брифираат од Европската комисија, од кабинетот на Урсула фон дер Лејен, зелено светло, свети само за Украина и за Молдавија. Така. За сите останати е жолто светло, освен црвено светло за Турција. Но кога тоа е реално? Не, само дозволи, само тоа што сакам да... Оно што мене ме уплаши е што фактот што никој не се потресува на Западниот Балкан, тоа што од следниот извештај ќе бидеме во една групација. Со нив. Тоа не е во ред. Значи, земјите од Западниот Балкан, уште од Солунскиот сами 2003 година, имаат посебна европска перспектива, посебна европска врвица, 20 години се спремаат, помалку или повеќе сите овие земји за тоа, и мислам дека е потребна обединета заедничка реакција на овие 6 земји од регионот, со цел да се спречи ова групирање, кое што не е во ред. Ми се допаѓа, Ботески, бара решение, но професори, колку е... Прво да бидеме реални. Не е во ред да се каже дека Украина има не знам каков напредок по ситуација кога имаат војна, онолкава војна со Русија на своја територија, кај што не контролира 20% од територијата и каде што гинат стоти цилјади луѓе, веројатно, дека тие успеале да направат демократски напредок, еве, јас се сомневам, еве, не велам дека не е така, ама се сомневам. Меѓутоа, реално, дали е во прашање некаков нов геополитички момент, или е нешто што вели Буцевски што можеме да го... да го спречиме на некаков начин, затоа што имаме право на крајот на криштата на тоа. Ние би требало да реагираме, но мислам дека нема го направат нашиве.
Но во принцип геополитиката секогаш го турка во процесот на европроширување. Првиот стоп, првата блокада на било која земја да влезе во Европска унија беше француската на Велика Британија. 70 и која година? Под притисок на САД и именувањето на Шарл де Гол, Франција попушта, Британија влегува во Европската унија. Понатаму имавте земји како Шпанија, Португалија, кои што беа диктатури, и Грција диктатури, кои се сменија, демократија стана и потоа требаше брзо да влезат од кои причини? За да се демократизираат, да се оформи тој јужен медитерански дел како демократија и да се обедини барем Западна Европа во едно. Европска комисија тогаш за Грција вели не треба да преговарат, не треба да влезат. Политиката јасно како ден. Потоа имате оние земји неутрални да влезат. Имате оние неутрални земји што влегува 90-тите кои што се дел од Западното царство, од Западна Европа. Значи зборуваме за Австрија, за Шведска, кои што реално се влегуваат за да се окрупни западниот свет во однос на Русија. Следното големо прашување. Но добро, тие стандардите ги исполнуваа. Ако сме реални. Ако сме реални, да, меѓутоа се побрза ги внесува за да се окрупни Западната Европа во однос на Русија. Уште поголем блам што би рекле твоите е големото проширување со 10-те земји. Поготово на Бугарија и Романија кои што и ден денеска многу жал што влегле во Европска унија заради тоа што се некадарни за почитување на правото, има корупција и така натаму. Сето тоа жалат овие во Брисел. Да, тоа се мисли, не се мисли дека жалат Бугарија и Романија. Абсолютно. Сето тоа значи било од геополитички причини и сега ова последново е апсолутно така. Украина е земја која што е разорена, која што каде што владее апсолутна корупција, каде што сите овие извештаи позитивни се едноставно измачкани со разни бои, како што рековме претходно, извештаите може малку да ги промените во позитивно негативно по потреба. Се разбира, знаеме зошто. Украина ја губи војната во моментов и на некој начин се дава кураж да обстанат во борбата со Русија, нашиот заеднички непријател. И тоа е доволно? Знаете како на бојното поле на тој војник, мислам дека навистина многу ќе му значи ако му кажа слушај за 10 на 15 години ќе влезете во Европска унија. Па тука лежи зајакот, значи сега ќе почнат да преговараат, замислете, уште се во војна и ја губат моментално војната. Ние од која година имаме во случајот на Црна Гора 12 или 13 години. И Србија, исто да. Србија, исто. Нема никаков напредок, нити имаат намера да го забрзаат процесот, бидејќи реално е тоа што го зборуваат во Брисел, во Берлин, во Варшава, да речем, и во Париз, дека прво треба внатре се договорат што ќе прават. Украина ако влезе ќе треба сите да плакаат за Украина. Украина ако влезе пола од буџетот за земјоделска политика ќе биде 180 милијарди долари евра беа. Значи Украина може ние ќе бидеме контрибутор. Ние ќе влеземе заедно со Украина, ќе мора да плакаме за Украина. Треба да плакаме за Украина, да. Реално тоа е. Ајде го вклучиме Горан, пред да му се исклучи овој дел од Zoom. Па од срцето на Европа не се вклучи, да. Горан се вклучи од срцето на Европа. Горан, една информација мене ме збуни, дали од нигде никаде Грција се закани дека на Албанија ќе стегне едно вето, се извинувам за речникот. Па не од нигде никаде, дека го зборевме на почетокот. Заради не формалниот повод е некој градоначалник во Химара, да. Меѓутоа, сметавме дека Албанија веќе побегна. Со тоа не плаши, Албанија ќе си оди. Сега имаме и друга ситуација за тие што не знаат, ние претходно зборувавме се работ за градоначалник на Химара, инаку од грчката заедница во Албанија, кој што има одредени своји активности, кој што не се по волја, не можам да кажам дали се незаконски системот на внатрешна работа на Албанија. И сега тука има две школи на размислување, да речам. Едната е дека Грција навистина се грижи за своето мастинство во Албанија и дека ќе инсистира да искористи оваа прилика, нели, за да некакви посебни околности добијат грците во Албанија, а второто е дека Грција по пријателски совети од одредени земји членки на Европската унија, од тие моќните, многу помоќни од неа, треба да ја блокира Албанија. Не можеме да проценим, јас лично не можам да проценам што е од ова е точно, и тоа факт е дека доколку ова се случи, а сериозни медиуми во Грција го јавуваат ова, тогаш дефинитивно Македонија и да ги усвои уставните измени за кои што власта не вели дека готово, уште малку ќе се случат, Македонија нема да може да проложи за тоа што, нели, постојано се зборува за пакет некаков Македонија-Албанија. Сега излегува дека всушност не се проблем само уставните измени, туку дека структурата на Европската унија, структурата на проширувањето е од темел разнишано.
А проширувањето е еден од темелите на Европската унија, сега тук има поголеми експерти од мене на оваа тема. Една карма каша се случи да навистина е многу тешко да се процени, дури еве идната година да добиеме ние добри оценки, што е неверојатно, ќе има избори, ова влада нема се занимава веќе со Европската унија затоа што нели падна на испитот. Нема да има време да се направи некој резултат нели едната година, ние повторно и да ги промениме, да го промениме уставот и да направиме совршени резултати за 3-4 месеци, повторно ќе бидеме заглавени со Албанија. Она што мене ми недостасува од Европската унија, од главните членки, е јасна порака. 20 години од самитот во Солун ние слушаме дека Западен Балкан е дел од Европската унија и дека еден ден ќе стане нели составен формално правен член на Европската унија. Сето тоа досега е само купување време. Жидас, професор Доскаловски, добро ги оцени луѓето што се на власт сега како евроджихадисти, но и тоа се плашам дека и во Брисел, и во Берлин, и во Париз имате голем број на евроджихадисти кои што Европската унија ја чуваат само за себе и не сакаат да ги споделуваат вредностите на ЕУ со други земји членки, како што за жал е Македонија, Албанија, Црна Гора, Србија, Босна и Херцеговина, Косово, ако сакате. Невозможно е дека Украина и Молдавија имаат подобри резултати од нас, иако во извештајот на Европската унија, на Европската комисија, овие две земји во некои сектори се многу подобро оценети од нас, за жал. Урсула фон дер Лајн ја гледа во Киев. Драган, нели сте заборени со оваа приказна? На вистина, веќе да преминеме на конкретните теми за Македонија битни. Ние, ако успееме, добро е. ЕУ преговори и така натаму. Меѓутоа, треба да средиме земјава. Нити има демократија, нити има безбедност, нити има економија, нити има добри односи меѓу заедниците, како и да се нарекуваат, меѓу македонците, албанците и другите. Постојано има криминал. Тие се работи што треба да се средат. Дали ние сме војот денес или за 10 години, небитно, треба да се средиме државата. И затоа оваа власт треба да се оди. И ово ми е јасно, и се согласувам, Боцкиски, тебе, Даскаловски, совршено се согласувам, меѓуто има еден проблем, има еден наратив на власта. Значи, луѓето кој што во моментот се на власт, кои што инсистираат упорно на тој ист момент, или ЕУ сега, што не е отравливо, но што е важно, вие постојано слушате, постојано слушаме, дека нели ги направиме уставните измени, нели го забрзаме патот кон Европската унија, државата ќе се најде во ситуација, па нели треба ќе се да распаѓа, ќе дојде до војна, ќе се бара други наративи. Тоа повторно се врти тоа. Повторно некој го навраќа на... Пејте, некој го враќа. Кога некој го враќа, не зборуваме за некој што оди по улица и враќа. Току зборуваме за лидери на партии, зборуваме за луѓе кои што сепак имаат некакви гласачи позади себе. Затоа е за мене релевантно да се зборува. Инако се согласувам, некако сме реални, нема што. Некој. Да се средиме државата, во ред. Се распадна таа реторика. Кој фронт за Европа ќе оправат после ова? Што се случи минатата на седмица? Не, и упорно инсистираат на тој фронт. Не, упорно го нарекуваат така и упорно инсистираат на тоа. Не инсистираат. Мислам, ако ова ти делува тебе на инсистирање, тогаш грешка си, драган. Ова е мачење, ова е мрцварење на земјата. И овој моментот со Албанија, и би сакал да ми го скомитирате од еден друг агол, или може само и да това се едно. Значи, Албанија ни служеше нас како спотер, ама и заплашување. Албанија ќе оди без нас. Албанија ќе оди без нас. Ние сега ќе заглавиме заради уставните измени, Албанија оди напред. И сега на Грција со политичка одлука, току така вели, па нема да оди напред Албанија. И сега оној наратив дека Албанија ќе не избега, осмари, едно 10 пати ги има повторено. Па еве не избега за НАТО Албанија, што се случи? Па ништо. 9 години нели подолго беше членка на НАТО од Македонија, што се случи? Мене ми е важно колку ова може да влијае во граѓанинот, во гласачот. Мене ми се разбира, ми не е совршено, но колку тоа може да гласи на еден човек кој што седи дома и размислува, аха, ако не влеземе во Европска унија, ќе има војна. Ако не убрзаме, ќе има распад на државата. Тоа е прашањето. Значи, овие нити Запад, како беше од филмот, нити Запад ги запишува, нити на Исток бараат алтернативи. Да. Овие барем на север, од твоје, од Србија. Отидува во Пекин, така? Отидува и се договорија за некои пари, да. Не за пари, се договорија да продаваат без царини, без царинска трговија со Кина договорија. И утре ден имаше пресконференција во Брисел, значи, ако ништо друго барем предизвика реакција.
Утре дента портпаролот на Европската комисија стана, нели? Прво што кажа е, рече, се тоа што го подпиша не важи. Во моментот кога Србија ќе влезе во Европската унија, ќе мора да следи трговската политика на ЕУ. Но кога ќе влезе? И Србите веднаш одговорија, да, нема проблем. Кога ќе влезе? Нема проблем, да. Кога ќе влеземе, ќе следиме таа политика. Меѓутоа, но ние немаме храброст за такво нешто, тоа е проблем. Имавме. Добро, сега немаме. Имавме. Години, но за тема. Имавме, тоа е проблемот. И не само ние, него, еве, секоја земја си бара пазари. Секоја земја си, значи, ние не зборуваме сега дека овдега ќе правиме некои сулди алтернативи. Тама работа, меѓутоа, често да, пати земји што се внатре во Европската унија бараат собствени алтернативи кои што не се често на линијата на официјалната политика. Па ја, ако се кинезите во прашање, да видиме колку имате инвестиции во Германија, во Чешка, именно. Па и во Грција. Имено. Мостот во Хрватска, кој го изгради? Хрватите паметно, со ЕУ пари, кинезите градат мост над Пелешоц и ги спојуваат. И го направија, да. Да. Па и пристаништето тоа. А кај начина. Нас, Коба Јаги, не можеле кинези 40 км напред од Кичаро. Пристаништето во Хамбург сега го ќе окупуваат повторно кинези. Најголемото во западната хемисфера, ако не се лажаме, Хамбург. Ке видиме. Или Ротердам или Хамбург, и колку проценти ќе видиме. Ке видиме, да. Но да. Кога се пари во прашање, дали тие Индија, милиарди, 400, најмногу людна земја во свет. Има таму сектори кај што може да се проба да се направи нешто. Ние сме сврзани со ЕУ, да, и во еднина ќе бидеме сврзани, но мора да гледаме и некои други. Тоа се како кажам, но ние сме оној по оној израз што користи професорот евроџихадисти, ние сме поголеми еврофанатици, еве, ќе речеме тие внатре. Види, никој дека не тврди дека во ЕУ ќе се бара својата среќа. Апсолутно. Меѓутоа, кога зборуваме за необходноста Македонија да си ги бара своите пазари надвор, што значи тоа? Тоа значи дека мораме да бидеме присутни на мука што се крои економијата на утрешнината. Да, ќе бидеме дел од единствениот пазар, меѓутоа нема нас никој да ни брка инвестиции и да ни брка пазари по земјинава топка. Ние треба да си го направиме тоа. Зошто треба да сме присутни таму? Мене ме нервира, мора да ти кажам, и има посебно кај Социјалдемократскиот сојуз. Како да не сакаат да веруваат дека живеат во суверена држава која што ги има секое право, како и другите држави си го бара местото под сонцето. Искрено, аз мислам дека не веруваат. Не? И тоа е проблем. Например, зошто еве Македонија, не само Бразилија, каде што се отвори амбасада од БРИКС и од Г20, во Джакарта, во Јужноафриканската република, во Мексико, во сите главни градови на Г20, во сите оние големи центри, како Шангај, како Сао Пауло, Македонија мора да е присутна. Мора да тропа на врата, да чука на врата и така натаму. Па се сеќавате вие на системот за привлекување на странски директни инвестиции кој што поштоеше во Македонија? Да, се разбира. Да. Тој систем, ја не знам кај се серверите. Меѓу другото имаше и се бележеше секое тропање на врата на било која странска компанија. Што донесе тоа во Македонија? Донесе работни места. Донесе повеќе семејства кои што стана овде на место заминуваат надвор, нели? И така натаму. Донесе поголемо трошење, донесе поголема перспектива, донесе можност од оние првите инвестиции кои што беа технолошки ниски, да стигнеме до Костал во Охрид, кој што го води нели Виктор Мизо, и кој што е врвна компанија, компанија за гордост на секоја земја. Компанија каде што гледаш, не може човек да ги истера ни со стап, премиер, председател и така натаму, постојано да таму, зашто има што да се види, што да се покаже. Но Костал беше невозможен. Ако на почетокот не се почнеше со некои компании, уште вака генерално делува дека се многу пониско во тој ланец. Значи, истовремено, да можат овие компании да се раскрилат, да работат во светот, вие мора да имате дипломатско представување и мора да имате договорна состојба со земите во светот каде што се пазарите на утрешнината. Да, тоа ќе оправиме низ единствениот пазар, да, тоа ќе оправиме со европско знаменце како европски производ, но ние треба да си го береме галето за пазарите. Така. Некој нихилински рече, Боцески бевте во Бразил 4 години, па ќе рече некој што може еден човек или двајца објективно, меѓутоа можат. И двајца луѓе можат објективно да направат нешто. Пак визна либерализација кој направи? Ивица Боцески се разбира. Позато кажам некој ќе рече, добро, сега ќе отида таму многу ме гаре на некој во 200 милиони Бразил. Еве друго прашање ќе ти поставам. Зошто само ние немаме визна либерализација со Кина?
Албанија има, Босна и Херцеговина има, од пред една година. Па Евроџикад исто дека не сака да изгледа. Зали, светот се менува. Ние да, ево и така натаму, европски пазар. Меѓутоа, гледате што се случува со тој БРИКС. Какви сили таму влегуваат, како се окрупнува нивното влијание. Да, реално ние веројатно ќе дојдеме во светот каде што економски... Саудиска Арабија влегува таму, она е богатата земја во светот, веројатно. Влегува, да. Египет. Ние ќе дојдеме во свет каде што ќе има геополитичко делење на економските ланци и економиите. Меѓутоа, нас ништо... Значи, едниот ќе биде овој американскиов, со ЕУ како второстепен играч, другиот ќе биде на БРИКС и останатите. Меѓутоа... Тој може нема да биде единствен, тој може ќе биде во... Веројатно ќе останат и некои... Во? И тој може ќе биде во блокчиња. Може и тој да биде. Индиски, кинески, латино американ. Да. Ние ќе треба да се поврзуваме, затоа е многу паметно што вика Ивица Амбасадоров. Дајте да гледаме и во Џакарта, и во Индија, и на сите страни, секаде каде што можеме да се пробиеме. Да, на повторно ова... Не, ова е сериозно, ова што се загадна. Разбира се, загласа. Значи, светот, пази, одамна почна се распаѓа глобализацијата. Глобализацијата, во глобализацијата човештвото зачекори која падна Берлинскиот зид. Што беше идејата? Идејата беше дека сега ќе биде целиот свет ќе биде еден глобален пазар. Село, да. Светската трговска организација треба да ги елиминира царините, другите не царински бариери на трговија и така натаму. Значи целиот свет стана едно, како да речам, поле за игра. Во моментот и само Кина која влезе. Само да кажам, во моментот трговска. Да. Во моментот кога доминантните играчи забележаа дека глобализацијата може да биде двострана. Одеднаш кога се случува оваа фрактура. Глобализацијата не постои. Последниот ковчег во последниот шајка во ковчегот на глобализацијата дојде на 24 февруари лани, кога почна руската инвазија во Украина. Тоа беше крај на светот на глобализацијата. Светот ќе биде нов. Ланците за снабдување на компаниите од Европа, на компаниите од Америка веќе нема да се бидат раштркани по целиот свет. Меѓу другото и короната го покажа тоа. Ако може, ако ми дозволиш, односно, може да се раштркани ново сојузнички и проверени земји. Точно. Например, Виетнам сега го форсираат како алтернатива на Кина, Кореја е тука се разбира, Јапонија за технолошки производи и така натаму. Значи, може да раштркано ново проверени сојузнички држави. Но светот од свет на, како да го кажеме се, она, офшор, нели? Свет на, нели, Производство вон собствената земја? Сека, далеку вон собствената земја, сега ќе биде близко до собствената земја. Еве ја шансата за Македонија. Значи, овие ланци кои ќе се консолидираат во Европската Унија, пред се, Македонија тука треба да се бара својата шанса. Ова е многу важно прашање и ми се допаѓа што го отворивте, може би не очекувано. Твоја тема е геополитика. Не, ме интересува. Колку сме ние и реално, колку сме ние реално и технолошки, и политички, но и психолошки и ментално подготвени за ваква нешто. Па види се, ние ментално сме... Знае зашто, професоре? Да. Затоа што вие имате, и колку и да звучи ова лудо, имате еден куп ЕУ джихадисти, многу внимаваме со овој термин, меѓу новинари, меѓу јавни личности, кои што отворено ќе ви речат, ќе дојде Брисел, ќе ви сте папараци, ќе ви каже како ќе биде. Нема ништо да мислиме. Има так за нас некој друг да мисли. Тоа е поданичка, компрадорска, вазовска култура која што треба да елиминираме шас поскоро. Токму тоа ми беше зборот. Таа поданичка култура која што обективно постои во некои прилично високи сфери во македонското општество, треба некако да се елиминира од корен. Тоа се тие замислени фаци што до Крагуева знаат да објава трудови. Кој што нема економија што не знаат да водат, што не се пробиле на глобални пазари, што политика водат од своите кабинети со виски. Не, допаѓа што е директно рака, меѓутоа тоа е тоа. А види вака менталитетот на Македонија е медитерански. Ако спробуваме, кажа неколку работи да ги провериме. Македонците се од Медитеранот генерално и тие се културните матрици. Дали зборуваш за Балкана, дали зборуваш за југот на Италија, Шпанија, Португалија, повеќе, Грција, Турција, да. Блискиот исток. Дори ние тука сме ментално културолошки. Ние не сме близки до протестантите. Не сме блиски до северот на Европа, не сме блиски ни германците, ни до французите културолошки. Ние таму припаѓаме културолошки, ако за тоа зборуваме се. Да, но дали тоа ни дозволува доволна храброст? Да речеме,
во ред, ние можеме во овој свет, ваков што се менува, што се крши буквално сега, да се снајдеме. Или се чекаме скриени само некаде. Само во свет што се крши сме успевале. Ние станавме независни во свет што тотално се скрши во Втората светска војна. Тогаш беше нашата шанса, тогаш станавме Република Македонија, па, па малку имавме проблеми со комунистичкото преземање на партизанското движење со нас. Па потоа 90-та повторно во свет што се кршеше. Се кршеше. И сега ние скрши кичмата со северна, пак се крши светот, можеби ќе си го вратиме името и идентитетот. И се допаѓа ова што се гледа како како шанса, па секогаш кризата треба да се гледа како шанса, се разбира. Нема, види, и сега дајте да демистифицираме и таа работа. Не значи ние ако отвориме амбасада еве Преторија, да не е збориме Џакарта. Во Јужна Африка, добро ќе видиме дека ние ќе висиме некој ваздух. Па мислам ако ако македонскиот амбасадор не е до амбасадата Боцески, да ти кажам до... само, ако македонскиот амбасадор не тропне на врата е меѓу првите кај европскиот амбасадор, одма да го вратиме. Јасно е дека тој нема да му затвори врата, дека таму ќе соработува со со нас и дека ќе помага и дека ќе и дека ниста европска перспективи, нам ќе ни се отварат перспективи. Кога Европа амбасадор Боцески е само да, сепак само полуга, само штрав во приказната. Епа, чеке се. Ние, јас прашувам дали сме ние подготвени да, како нација, да, како општество за ова? Але подготвени сме се, види. И имаме таа несреќа што во моментов на власт се наоѓаат луѓе кои што не веруваат дека не веруваат во Македонија како независна држава. Именно, доаѓаме до клучниот да. Момент што ЦР да, го прашува. Анекдотата за Вучич и Груевски. Кога Груевски направи таков добар систем, благодарејќи на сите оние министри, благодарејќи на Миза и останатите, толку многу инвестиции доаѓа во Македонија што Вучич кажуваше, добро, што да ви на компаниите им кажуваше, што да ви понудат македонците, ние плюс 10% ќе ви дадеме. Нема аргументи како да ги привлече. А сега Виктор Миза вика, погледнете го, погледнете ја Србија на Вучич какви инвестиции има, а погледнете на нас. Само за неколку години се сврти работата целосно. 7-8 години се веќе небо и земја. Појди во Белград, види каков град е Белград. Појди во Скопје, во центарот Касаба, никаква срав ти е да, да прочиташ од криминалци и дрога. мала тишина. Мора да признаеме дека е така, Горан, еве повторно го имаме на линија, малку имавме проблем со со линијата. Горан, меѓувреме зборувавме за реалната можност Македонија да го фати возот во овој свет кој што се урива и повторно се изградува пред наши очи во ситуација кога власта и незините, нема да речам полтрони, не незините поддржувачи практично не веруваат во моќта и во можностите на сопствената нација, на сопствената земја. Ева те воведам вака во приказната. Па не знам, јас го слушав вице-премиерот Маричич, тој рече дека според извештај на Европската комисија Македонија завршила 80% од тоа што се барало од неа. Оставам дека нема се смеете, веќе не е ни смешно тоа што го збори владата, но ако гледаме се вака стратешки, Македонија нема сериозни проблеми да ги спроведе тие очекувања од Брисел за да се квалификуваме за членство. Ние генерално ниту една политичка партија сериозна во Македонија не се против на Европската Унија. Правецот е тој, дел сме од НАТО, значи таа приказна е завршена. Што треба да се направи сега? Да се спроведат реформите кои што треба да бидат од интерес и за Македонија и за критериумите на Европската Унија. И навистина се вака малко може би звучи дека симплифицира, меѓутоа навистина е едноставно. Добро рече вице-премиерот поранешен за европски прашања Боцевски. Ако можело во негово време има оценка 2,52, не сме сега да биде 1,52. Значи не сме да имаме 9-0 и 10-0. Значи Македонија... Македонија... Има потенцијал да ги заврши сите работи, повторно велам, согласно и собствените интереси. Значи, нема пречка да се остварат и собствените интереси на македонските граѓани, на македонскиот народ, македонска држава и критериумите за влез во Европската Унија. Немаме ние сериозен проблем стратешки околу тоа прашање. Да, Бугарија е предизвик голем, меѓутоа и за тоа треба да се седне, да се разговара, да се види што е, како е. И на крајот на денот, ако Европската Унија не е подготвена да не прими, заради ни за други причини, внатрешен замор, проширување, раст на десницата екстремна, не знам, нема пари, трансформација на начинот на финансирање и така натаму, тогаш треба да каже, ние не можеме да ве примиме, барете си чаре. И тогаш, извинете, ама
Ако може Бугарија да има руски газ поевтин и да заработува сега по 10 евра на кубик газ, зошто Македонија нема, да нема Бугарија тој руски газ? Меѓутоа, Горан, доста со тие бајки, реформи, ЕУ и така натаму, реални се работите? Или функционира здравството, или во онкологија се работи како што треба, или не? Или пасош нормално може да изведам како секој граѓанин во било каде што живе во светот, или чекаш 8 месеци. Или чекам 8 месеци. Значи дај народот му е до тука со тие зборови, реформи, е умеу. Дај да ги направиме институциите да работат како што треба. Не ти треба да си членка на ЕУ да ти работи МВР пасошко и лична карта. Но денеска еден не денеска, денов еден гениалец во владата, нема да го именувам, токму тоа и го рече. Дајте да ги направиме уставните измени, да го забрзаме процесот кога ќе влеземе во Европската унија, тие ќе не стегнат за да ги направиме неопходните реформи. Е бе тоа, бе, па ја знам што е. Кој ќе стегнува тебе во ЕУ? За тие потоа да не оправа да се бориме со корупција, да се бориме со проблеми во здравство, проблеми во образование, проблеми во било кој сегмент. На крајот на криштата и онкологија нема да ја видите во извештајот затоа што здравствената политика не е предмет на европска интеграција. Во оној смисел во кој што тоа го зборуваме. Иако на бебордите беше за името кога сака да го смена, ни го сменува. Да, тогаш ветува бесплатно здравство. Да, бесплатно. Во огромниот пазар на Европска унија. Лаже. И се, ама не треба, не ми треба мене извештај на ЕУ да знам како треба онкологија да функционира. Тоа е и на крајот на кришта види, не се потврла во делот на услугата. Не се потврла во делот докторот како го лечи граѓанинот. Абе, не може учебник скрипта да му даваат на децата. Не може учебник со скрипта да биде. Каде, во која земја учебниците се скрипти? Четврто одделение или која? Каде што министерот вели на крајот на годината ќе направиме напор да добијат учебници, да. Метла за нив и крај. Добро, мисля допаѓа радикалниот пристап на премиер. Не радикален. Ова е веќе прашање на елементарна пристојност, ова Дрекче. Се согласувам. Па дојдовме до една ситуација кога веќе види. Не само тоа, заборавивме на символиката да дискутираме. Не смог на премиер сили за прв пат во историја на Македонија да прими извештајот од Европската комисија. Не знам дали видовте еве. Бил во пивница. Па не, ги пиварам. Мислам дека кај Горан излегува тие на експрес тие работи. 2015 му даваат на Груевски извештај со заробена држава, тој го прима со сите фанфари амбасадорот Тајво Орав во кабинет. 2016 пак е нели заробена државата со Семен Димитриев. Пак е тој со Жбогар нацртан. Ово е не смог на сили. Елементарно, убаво рече, ова е елементарно воспитување. Да, и не, и символиката е значајна. Ако вам ви е значајна ова, европска интеграција, па има да се нацрта што мака. Вчера беше во Виена, лупеташе глупости тој нашиот премиер. Го видовте ли тоа? Не знам дали го гледавте, не го пренесе никој. Меѓутоа, човекот раскажува по два пати го слушам веќе. Ние сме биле во Југославија, Југославија била толку моќна, толку подобра од Полска, Чешка, како што денеска е Австрија подобра од Западен Балкан. Толку сме биле подобра. Добро. Не болози не видени. Потоа кажува дека Македонија е земја со најмногу сончеви денови во светот. И затоа ние сме отварале фотоволтаици. Па не е елементарна логика. Шпанија, Малта, било која... Некој му рекол, имаме 300 дена сончеви, тоа е... Значи, со такви луѓе не можеш ти нормална држава да правиш, а камо ли држава членка на ЕУ што сакаме сите со срце? Толку, не може да се коментира. Некој го поканил на самит кај еврокомесар. Може ли елементарно да се подготви? Колку да трае подготовка? Нова може би па значи дека на човекот тотално му е навистина јасно се веќе. А не веро. Дека веќе нема никаква амбиција понатаму да тера. Епако е така што не иде на избори. Па уште неколку месеци ќе останат, па ќе ги искористиме за што може, ја вака ќе се патува по светот. Како и да, време е за вестите на Алфа, значи правиме рекапитулација на периодот кој што измина, со се разбира со амбасадорот Ица Буцески, со професорот Жиза Даскаловски, Гора Момировски е тука, Момировски непријател од државен број 1 и 2 во исто време. Како и да е, следуваат вестите на Алфа, а по тоа продолжуваме со разговорите. Продолжуваме со вториот дел од Заспи ако можеш, по условно кажано паузата за вестите кои што можете да ги проследите. Вечерва е нашата позна рекапитулација со професорот Жидас Даскаловски и со амбасадорот Ивица Боцески. Уште еднаш за во вториот дел од емисијата ќе го прочитам повикот за помош на младиот 19 годишен Виктор Боневски, на кого му е дигностицирана
maligna neoplazma na abdomen, која брзо се шири, за која што се потребни 60.000 евра за лекување во Турција. Бревите за донација на Телеком 143122, а на Айден 143507. Еве, замолувам во име на семејството на младиот Виктор да помогне секој колку што може, за жал во нашата држава. Тоа е нормалноста, наместо државата да лекува, лекуваме ние, помагајќи како знаеме и умееме. Ги споменавме евроджихадистите, кои што отприлика тоа направија во сите овие години на владење, галаме околу нивното големо европејство, меѓутоа европските стандарди воопшто не ги постигна. Има една гениална колумна амбасадорот, сега брзо ја напишам. Е, сега сакам да влеземе во тоа. Вели го, вика, кои се евроболшевиците? Вели... Евроболшевици, не джихадисти. Тие ги толкуваат еврокомесарите како некогашните болшевички политички комесари од Москва, а директивите на Европската унија како директивите на Коминтерната. За евроболшевиците Брисел е центарот и оттаму се добиват инструкциите за работа, кои безпогорно мора да се бранат и да се извршуваат, се разбира по секоја цена. Типичниот политички дискурс на евроболшевиците ќе препознаете по некои крилатици, како Европа го бара тоа од нас, сега не е време за таа дискусија, бидејќи мора да се концентрираме на европската интеграција. И тука поставам една констатација, кај што велам дека на нација што не е способна да се грижи за себе, местото не е во Европската унија, ниту пак во глобалната заедница на нациите. Дракшеш, кога ја пишува на вашо, мислиш? Па, нема да се осмелам да погодам, меѓутоа според начинот на кој што ме прашуваш, веројатно е пред години. 16. декември 2006 година. 2006 година зборуваш за евроболшевици на истиот принцип за кој што зборуваме за евроджихадисти сега, отприлика истата матрица и тогаш и сега, с луѓе кои што немаат свое јас, очигледно ако не е врзано за некаков за доминантен центар кој што ќе им кажува беше како треба да се живе. Не, па и тоа да го зборам, одека велам дека имало југоболшевици за кои што Југославија и Белград биле центарот на нештата и еве сега има такви евроболшевици. И тоа е проблемот. Проблемот е за мене тука во тоа што и јас го кажав тоа јавно во неколку наврати, дека тие и такви луѓе утре задутре по потреба ќе станат кинески болшевици. Да, сино болшевици. Да, сино болшевици. Без никаков проблем. Или, абсолютно. Нема да имаат никаков проблем со тоа. Едноставно важно е да има центар на моќ, некој што ќе му се поклонува. Па нели видовме се фалеше за ФДК пред Ли Чианг, премиерот на Кина, дека неговата партија била комунистичка партија. Заборавите на тоа. Тоа е ментален склоп со кој што јас, затоа и го започнав разговорот со професорот во тој правец. Дали тој ментален склоп на една мала група, меѓутоа мала, квалитетно распоредена, мора да признаеме група, на стратешки мести има никови люди, како што пееше на времето Джони Штулич, може да го, до таа мера да го, да замати водата во Македонија, за луѓето на вистина да помислат, кога мислам на луѓето, мислам на обществото, дека нема по инаков начин. Само ако падне тотално духот кај народот, именно, тоа може да го направат. Мислам дека народот, сваќа што се случува, дека не е заради ЕУ што не ни функционира системот, не е заради анти, како ги викаат, антируските, ова, проруските, антизападните ВМРО ДПМН, туку едноставно неспособноста и корупцијата на оваа власт. И сега, ако успееме релативно лесно, мирно, без никакви потреси да дојдеме до избори и се промени оваа власт, можеме да се надеваме на нешто подобро. Каков? Морам да признам, Горан, а ти имаме и тебе на линија, сега продолжиме, да нема забуна. Да не знали го слушна професорот, ако успееме релативно лесно да дојдеме до избори. И мирно. Значи, во 2023 година, за жал, универзитетски професор расправа дали можеме релативно лесно и мирно да дојдеме до избори. Нешто што требаше да биде абсолвирано, затворено, не знам уште ко. Горан, ова е, не знам ли е прашање ова за тебе, ова сурова констатација, да. Во нормална држава нели не треба да биде ова воопшто дилема никаква. Меѓутоа во ненормална држава како Македонија се разбира дека постојат сериозни индиции дека власта ќе се обиде да направи нешто. И затоа всушност е тоа ја што го кажав, зашто сега нели постои хајка против мене. Зборувам за хипотетичка ситуација каде што власта ќе се обиде да направи нешто да ги избегне соочувањата на избори. Се разбира, просторот за такво нешто е многу мал,
Меѓутоа, знаете како, овде не се работи само за проста промена на власт. Се работи за промена на власт која што ќе донесе, сигурен сум, ева, повторно може некој да ме обвини дека се заканувам, меѓутоа, тоа е реалноста, ќе донесе десетици, најмалку десетици истраги, предистраги, обвиненија, обвинителни предлози и така натаму, кон луѓе за кои што самите гледаме, не ни треба докази, дека краделе луѓето, дека мислеле тендери. Ја знаме се една работа што истражувам подолго време во рек Битола, пример само да кажам, од Бирото за јавни набавки информации. Луѓето се вчашени како некој се обидел во рек Битола да украде, внимавајте, ни помалку ни повеќе, околу 4 милиони евра, поголема сума од таа што лани била на истиот тендер. Са само како еден пример. Власта на овие избори свесно оди на пораз. И затоа постои страв, објективен страв кај голем дел од луѓето и кај мене, дека ќе се обиде да направат некој мајмун лог, да речам, за да избегнат избори, да продолжат да владеат. Преска, може би, груп збор што го подари професор Даскаловски, и тоа на вистина, ние имаме премиер кој што лупета, буквално лупета, тоа вчера беше срамно да го гледаме што го зборуваше пред меѓународен аудиториум. А ајде наративот како тоа го кажува, тоа што го прави, крајно несериозно, по сите основи, веќе нема ни логика да го анализираме. И тој е свесен дека освен тоа што ќе загуби власта, дека некој од неговите најблиски луѓе може би и тој ќе влезат во сериозни истраги и без разлика што е променет кривичниот закон. Таму се уште има казни 3-5 години. Па замислете, неколку различни обвиненија по 3 години носат казна од десетина години. Значи, не е така завршена работата за власта како што големи луѓе се надеваат. И затоа мислам дека се уште за жал постои опасност и да се обидат да направат нешто. Дали со модерна состојба, дали со некаков, не знам, посебен статус кој што ги му возможи таа, доколку не успеат председателските избори, па таа Џафери да биде председател на Собранието и веде председател на државата, не знаеме. Меѓутоа, факт е дека власта ќе се обиде да направи нешто. Да. Сепак, само морам да му се спротиставам и да коригирам Горан. Македонија е прекрасна држава, има ненормална власт. Се разбира дека ние кога зборуваме, ние зборуваме за деформациите, малформациите на системот и на власта, државата како држава, тоа што обвинува народ, нација и држава. Но ајде одиме навака само кон ова прашање. Јас мислам дека јавноста веќе го абсолвира прашањето дека е необходност вториот круг на парламентарните, на председателските избори да биде на ист датум со председателските избори за да се избегне влез во уставна криза. Да. Мислам и дека дури тоа... мислам дека се согласи, а конечно дека тоа е така. Дури се согласи од една проста причина што во нивната политичка проценка, многу рационална проценка, значи мора да ги пофалиме за тоа, тие можат своите гласови да ги пренесат на заедничкиот кандидат на СДСМ на дури за председател во вториот круг, само под услов да бидат споени изборите. Нивната проценка е многу рационална. Денес Космани, значи, тоа, Космани не влегуваат, значи тие не влегуваат во тие не влегуваат во овој дел во кој што нас не загрижува. Делот околу можноста институционалната криза да прерасне во уставна криза со неизбор на председател. Тие гледаат едноставно. Од друга страна, исто така гледаме една друга работа. Ним во моментов им тежи нивното изборно ветување од 2020 година. Принципот премиер Албанец им ја тек околу нозе. Тие не знаат како да знаат дека е симбол. Не знаат како да се слободат од тоа. Од една проста причина, премиер кој што не доаѓа од најсилната политичка партија во коалицијата, со најсилен легитимитет од граѓаните, е министер без портфелј. Он не може да ја води владата. Го видовме тоа во историјата на Македонија. Без разлика што тој е моќен човек како еден од врвните раководители на финансиски институции во Македонија, за Хари Костов зборувам. Хари Костов ко премиер беше засенет од Владо Бучковски, од Радмила Чекеринска, од Агром Буджаку, од еден куп политичари кои што беа многу помоќни политичари од него. Согласно со Ботевски, дека значи, многу сериозна ситуација. Значи тој беше министер без портфелј. Да. Имаше многу помоќни, имаше трка. Дуј инсистира да биде нивни човек.
Значи го отфрлаат битиќи како можност. Знаеш, прво нуде, ајде дајте ни го, нели, гласите за уставни измени, нема да има албанец премиер. Па ајде сега Одалијанса да биде. Но, па ајде но, сега тава, не знам кој да биде. Таравари интересно, да. Денеска дава изјава, не знам ли ја видовте, Таравари денеска дава изјава дека не им е потребно да имаат премиер албанец кој што објективно ќе биде за една употреба за тие 100 дена кој што ќе поминат такава кој што нема многу што да се направи. Добро, жида сум. Па ја се повели, повели горе. Нема. Многу, многу чудно однесување на, на лидерот на Алијанса за албанците Таравари. Јасно е зошто го прави сега тоа Таравари. Не знам дали имате прилика и други луѓе да ме брифираат, меѓутоа од моите извори во албанскиот политички блок се единствени дека Таравари се обидува да излезе од владата сега за да може да влезе како опозиција со член во Државната изборна комисија и понатаму на општинските изборни комисии да добие пари за кампања, таков е македонскиот закон, и гости наши тоа го знаат многу добро. Доколку сте на власт, во случајов Алијанса нема да добие такви погодности од членство на ВОДИК до изборни комисии, до пари за кампања и така натаму и така натаму. Таравари прави сега еден потек, сака да излезе од власта за да ја одземе таа бенефиција за алтернатива, подочно за така наречената Обединета албанска опозиција, нешто што е законски, да речем, исправно, но е крајно нечесно. Последниве колку година и пол Алијансата е во, во владата и наистина на 2-3 месеци пред техничка влада излегуват од владата е малку нечесно. Но, добро, тоа е прашање што се однесува на гласачите кои што ќе го гласат Арвен Таравари и Алијансата. Оно што е исто така многу, многу интересно е се тие преговори помеѓу Али Ахмети и Арвен Таравари, кои што за сега се тајни. На Таравари му се нудело, нели, и да го кажа, да тој Османи го кажа, и Австризионам Таравари го кажа дека не сака да бидат само, нели, символ од 100 дена албанец премиер, сака нешто подрастично, но со одлуката на Таравари да оди сам на избори, комплетно се комплицира ситуацијата во албанскиот политички блок, де тоа што тамо е јасно дека има веќе три опции, Обединета албанска опозиција, Таравари и Али Ахмети. Во оваа комбинација се е можно, но оно што е, е известно, дека најголема предност да влезе во идната влада е полицијата која што сега е формирана од страна на Изет Меджити, на Билал Касами и на Африм Гаши. Африм Гаши, да. Меѓутоа, останува, да се ватиме на првиот дел од разговорот, останува фактот дека во овој момент само СДСМ се противи на споени избори, упорно, се уште, иако денес излезе информација дека од воените избори ќе начинат некои си 16 милиони евра, нешто повеќе од 16 милиони евра. Добро, зарем за оваа власт парите некогаш биле проблем да се потрошат. Да, се разбира, голема работа, 16 милиони. И за опција ќе потрошиме еден куп пари. Сега за опција немој, сам тука да разграничиме. Преседувањето со опција, колку и да е опција сега распадната институција, организација, која што може и да замре со преседувањето на Македонија. Што ќе биде, сепак, да, ќе биде еден, симболично лошо, да. Многу симболичен лош момент за Дуи и Османи, меѓуто и за целата држава. Значи, тоа е нешто кое што вие не мора да го работите како земја. Не смее да има корупција, гледаме тие возила што ќе се користат, три пати по големи цени ќе се користат. Секаде наоѓаат начин да заработат во наводници, но ова со одвоените избори со трошокот, очигледно е дека всушност СДСМ на секој начин се обидува да тактизира, да игра некоја игра, да најдат начин да го ублажат поразот. Дали е одвоени избори, дали е заеднички избори, дали е со кандидат на Дуи кој што ќе биде подлежен, се едно, тие само се обидуваат тактички да го ублажат поразот. Ние треба како граѓанство и јавност да бидеме тие кои што ќе ги разобликуваме, будни да бидеме, да ги разобличиме нивните интриги, сплетки, корупцијски скандали и така натаму, да инсистираме на фер избори, никако да не се случат подкупи на граѓани, никако да се случи манипулирање со социјално ранливи групи, никако да не се случи и полнење на кутии во одредени средини. И уште една работа што ја загрижува, тоа е фактот дека Дуи очигледно оди на создавање меѓуетничка тензија. Таа работа е прочитана. На таа работа треба да се сосече во корен. Вчера дури видовме една верзија на ова предизвикување на меѓуетнички тензии, кога рече министер за надворешни работи Бујар Османи дека
наводно опозицијата, ако има шанса, ќе бират чесни албанци. Една работа не треба да заборавиме, дека во 2017 година, кога имаше шанса да бира Дуи, Дуи избра нечесни македонци во нивната политичка коалиција. Одлична паралел. Тие нечесни македонци ги видовме. Едно е во Завицето, двоседот, троседот на Катица, да не зборуваме целата плејада гафови на Зоран Заев, целото ова крадење што гледаме сите. Но не да заборавиме само се значи кога Дуи бираше, Дуи избра нечесни македонци. Значи тука да внимаваме. Добро, на албанците македонците нема да им бираат сигурно. И друго, проблемот во Македонија, е Дуи. Корупцијата, метастазата на Дуи, партијата која што метастазираше во македонскиот државен систем до ниво да секоја ефективна борба на корупција е невозможна со Дуи во власта. Така е. И, тоа и е сега проблемот. Имаме во тој наратив, да не заборавиме, бидејќи е сепак рекапитулација, отварање на некаков музеј во Сопот на УЧК, кој што потоа не му што се вадеа дека бил музеј за посветен на убиени 64-ца во 44-та година, иако е препон со символи на УЧК. Господар на Македонија сме ние, вели Али Ахмети, па вчера беше најавен како командантот, додека Артан Груби беше најавен како албанецот премиер. Со што да се обратат кај гласачите албанци во Македонија? Со што да се обратат? Со успеци некакви? Ништо. И тие гледаат, не се слепи луѓето, да се обратат со така наречената зелена агенда, што промовираа минатите избори? Бле, Боже, ја заборавивме зелената агенда веќе. Значи, повторно се враќаат само со една иста приказ за национализмот. Меѓутоа, не поминува таа. Од секој нормален жител тука гледат дали некој работи или не работи. Дали некој член на власт е корумпиран или не е корумпиран. За жал и на сите нас тука, и на албанците, и на македонците, и на сите, овие се екстремно расипани и корумпирани. Да. За онкологија нема да зборуваме во случај, затоа што вчера мислам дека со претеничката Рашела Мизраки и тоа како ја разгледавме таа ситуација. Горан, да ти кажам, последни зборови за вечерва, ако сакаш, ке рече в последни зборови пред да те уапсат, повели. Не, морам една реакција што дојде до нашата емисија. Во врска со емисијата, минатиот четврток со Ѓорѓи Илиевски беше гостин. Да, да. Европскиот центар за мир и развој при Универзитетот за мир на Обединети нации, од директорот на оваа институција во Македонија, професор доктор Никола Побовски, го знаеме како поранешен министер за финансии во владата на СДСМ, кој што е декан на Регионалниот институт за развојни студии Скопје при Универзитет за мир основан во Обединети нации. Ова е едно долго писање, за жал нема да можам целото да го прочитам, но морам да кажам, имам и законска одговорност, се разбира, обврска за тоа. Се вели дека доставува демант за делот во кој што во емисијата се разговарало за активности на високошколската институција Европски центар за мир и развој ЕЦПД при Универзитетот за мир на Обединетите нации од страна на гостинот бе изнесени целосни невистини што веројатно беа тенденциозни и смислени, а истиот ги наведе и новинарите да донесуваат собствени погрешни невистините заклучоци и да изговараат лаги во врска со тоа. Ние сме в чудо невидени во врска со леснотијата со која се изнесува невистини од таа емисија на ваша телевизија, целосно се извртува фактите за да се искажат многу лаги и невистини. Во врска со тоа положение ви сакал да изнесеме повеќе информации за статусот, мандатот, мисијата на ЕЦДП. Да, не може да го читам, се 3 страни, 4 страни поточно, не возможно да се прочита целото, меѓутоа во суштина се вели дека овој универзитет во Македонија нема обврска да бара било каква дозвола, да добие било каква дозвола за работа. Инаку суштината на излагањето на Ѓорѓи Илиевски беше дека овој универзитет во Србија на пример беше едно време предмет на истрага на полицијата, беше уапсен тамошниот директор или собственик на универзитет, немал дозвола за работа, а голем дел од луѓето, нели, што ние ги прочитавме во емисијата, завршиле токму на тој универзитет. Сега овде, ако некој сака, ќе го објавиме на некои социјалните мрежи, на вебсајтот на Алфа, за да биде објавено целото, на вистина не можеме целото да го читаме, меѓутоа во суштина
се демонтираат изказите на нашиот господин Ѓорги Илиевски и веројатно дел од тоа што ние сме го кажале. За жал нема конкретни работи што се лагите невистините кои што ги упатува, да речем уште еднаш, Никола Поповски како декан на Регионалниот институт за развојни студии Скопје при Универзитетот за мир, основно Обединетите нации, институција образовна за која што јас искрен да бидам прв пат слушам дека постои во Македонија, и ова институција вели дека немало потреба да бараат дозвола за работа во Македонија. Не знам, се чини дека добро го кажав ова. Добра ситуација, но во врска го кажавме тоа. Може би Никола Поповски ќе се одважи, ќе дојде во нашата емисија, Горан? Веќе е поканет, има можност, ако сака да дојде, ќе биде добро дојден. Еве, доаѓаме до крајот на емисијата, само две информации. Едната е, не знам како да ја наречам, починала се брата Рој. Мислам дека една од сепак негативните приказни во времето на ВМРО ДПМН. Да му дадеме... Меѓутоа, сепак, можеме да препорачаме ова една книга. Значи, за оние кои што сака да читаат за новите богатачи во новиот свет, најтопро ми ја препорачувам Бразилионери за Бразил и книгата за новите индиски раджи, каде што меѓу другото е Субрата Рој, обавезно се прочита, се види кои се новите Карнегиевци, Моргановци, Рокфелерови на новиот свет кој што се раѓа. Следниот пат ќе препорачувам една кинеска книга, не ми текна се насловот. Таму Субрата Рој е спомнат. Да, интересно. Да. И бидејќи Жидо Заскаловски го спомна, оправдуваше за соправо, веројатно за саветот на ОПСЕ, чисто за тие што не знаат, сите вработени во државната јавната администрација на подачето на град Скопје на 30 ноември се ослободени од работа поради саметот на ОПСЕ, а на 29 ноември, значи тоа е среда, ќе завршат со работа во 12 часот со одлука на владата. Ова има добро. Колоквум како да завршам? Не, значи па не знам дали ти спаѓаш во јавна администрација, државна јавна администрација во подачето на градско. Па не знам, во Идризо е факултетот. Значи, случајно или не, Македонија, како во старите добри времења, ќе прослави 80 годишнината од Авној, денот на Републиката, со дводневно неработно вакво празник. Така. А беше 28-ми, албанците ќе славиат, тоа е ден на албанското обединување. Да, а 29 ноември па беше Денот на Републиката. Да, Горан Момировски, благодариме за вклучувањето. Жидо Даскаловски, Ица Ботевски, професор, ја се разбира, ама секогаш, ја како кажувам титулите, па потоа се подсмеваат, се разбира, ова е пријателско друштво, па можеме да си дозволиме по некогаш и вакви шедни, како и да е, почитувани гледачи, верувам дека останавте задоволни, барем како што сме и ние, бидејќи помина полнок. Во 15 часот репризот е здание нова емисија, а јас и Горан ќе се јавиме со нови гости во 22 часот и 30 минути. До тогаш пријатно.